благодарам што гледате поинакви вести на Слободен печат. Јас сум Александра Вуксановиќ. Започнуваме веднаш. Масив атак Роџер Санчес, а можеби и Бенкси во Скопје. Викендов на сите страни главна тема беше културното воздигнување на метрополата. И додека градоначалникот Орце Ѓорѓиевски го славеше 70-тиот роден ден на населбата, на повеќе локации каде главна звезда беше американскиот диџеј Роџер Санчес, Герасимовски без посебен повод на центарци им приреди спектакл со Александар Тарабунов и камерниот оркестар. Но појавувањето на масив атак по 15 години дефинитивно го разбуди Скопје. Пропратено со низа контроверзии, спектакуларниот британски трихо бенд ја воодушеви публиката со звучна и визуелна магија под отворено небо на Скопје Колинг. Бендот, кој е познат како вечен критичар на капитализмот и експлоатацијата, без никаква задршка испраќаше силни пораки за мир и ослободување, но и остра сатира на видеоекранот. Во текот на целиот концерт од публиката се слушаа довикувања "Слободна Палестина", а се вееа и неколку палестински знамиња. За тоа како беше на масив атак, прочитајте повеќе од текстот на Јована Савевска. Полуматурантите добиваат втора шанса за да се запишат во средно образование. Денеска е вториот уписен рок по електронски пат. Потребната документација до училиштата ќе се доставува утре, а ранг листата на запишани ученици ќе биде објавена в среда до 12 часот. За второто јунско пријавување има 16.034 слободни места. За учениците кои во јунскиот рок нема да се запишат во средно училиште, следна можност е августовскиот рок во училиштата каде што ќе има слободни места. Електронското пријавување ќе биде на 21 август, а истиот ден ќе треба да се достави потребната документација до училиштата. Потсетуваме дека ќе има законски измени за основното образование кои предвидуваат на наставнички совет повеќе да не може да бидат поправени оценки. Или што би рекла министерката за образование Весна Јаневска: ако сакате добра оценка, мора да учите. Повторно треба добро да исчистиме, да пуштиме правосмукалка и да не оставиме прашина, бидејќи одново имаме важни гости. Еврокомесарката за проширување Марта Кос денеска и утре ќе престојува во посета на земјава. Таа ќе се сретне со премиерот Христијан Мицкоски, а ќе учествува и на лидерската средба ЕУ Западен Балкан, која во следните 2 дена ќе се одржува во Скопје, а на која ќе се разговара за планот за раст. И сега бидете внимателни. Сите вие што возите или се возите со ЈСП. Во Скопје денеска и утре ќе има посебен режим на сообраќајот поради одржување на лидерската средба ЕУ Западен Балкан. Единицата за безбедност на патниот сообраќај при СВР Скопје ќе преземе мерки за посебен режим на сообраќајот по сообраќајниците на поширокото централно подрачје на град Скопје, информираат од Министерството за внатрешни работи. СВР Скопје апелира до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат наредбите кои ќе ги даваат униформираните полициски службеници. Вози одморен. Вака е насловена летната кампања која ќе биде промовирана денеска напладне на граничниот премин Богородица. На настанот ќе учествува министерот за внатрешни работи Панче Тошковски. И покрај тоа што треба да имаме на ум дека без разлика кое годишно време треба да возиме одморени. Игра Оро и извикува: ќе ве блокираме додека не ги тргнете машините. Уа! А држа и транспаренти. Сакаат да ги исечат вените на Кожув. Група на граѓани, активисти, еколошки организации, планинари одржаа втор предупредувачки протест во местото смрдлива вода на Кожув против изградба на 2 мали хидроцентрали на реката Дошница, една од најчистите и недопрените реки во Македонија. По масовните апсења на граѓани, студенти и активисти по протестот на Видовден, студенти и групи граѓани започнаа акции на граѓанската непослушност. Неколку улици во Белград, Нови Сад, Крагуевац, Чачак, Ниш, Шабац и други градови беа блокирани, додека мостови и важни патишта беа блокирани во српската престолнина. Од утрово, како што објави репортерот на Нова РС, нема блокади во градот, а истата ситуација е и во Нови Сад, каде што студенти и граѓани се повлекоа синоќа, иако најавуваат
повторно обединување. 9-годишна девојче со потекло од Македонија се удави во Италија. Трагедијата се случила вчера во Италија, откако некаде околу 16 часот во Сан Джакомо ди Педероба, во близина на Тервизо. Девојчето Адна Ислам со македонско потекло и жителка на Кавасо дел Томба било со своето семејство на попладневен одмор покрај брегот на реката Пјаве. Малата Адна си играла на камењата со другите девојчиња кога се лизнала и паднала во реката и исчезнала веднаш повлечена од водената струја. Голем шумски пожар беснее во близина на турскиот град Измир. Пламените јазици, кои брзо се проширија поради силниот ветер, стигнаа до стамбени области и предизвикаа значителна материјална штета. Жителите се евакуирани во паника, додека локалните власти мобилизираа се што имаат на располагање за справување со огнената стихија. Општина Измир и противпожарните служби работат без пауза, обидувајќи се да го стават пожарот под контрола, но лошите временски услови сериозно ја отежнуваат интервенцијата. За сега нема информации за човечки жртви, но штетите се веќе големи, а опасноста уште не е помината. Најдовме купувач за TikTok, извести американскиот претседател Доналд Трамп. Според Трамп се работи за група многу богати луѓе. Други детали за сделката американскиот претседател најави за околу 2 недели. Според проценките на американскиот претседател, продажбата веројатно ќе биде одобрена од кинескиот претседател Ши Џипинг. А кога сме веќе кај Трамп, уште една информација или по кој знае кој пат негово предомислување. Трамп вчера се разбуди, најверојатно стана на лева нога и реши вака, дека не планира да ја продолжи 90-дневната пауза за воведување царини за повеќето земји по 9 јули, кога истекува неговиот рок за преговори, и дека неговата администрација ќе ги извести земјите дека трговските казни ќе стапат на сила доколку не се постигне договор. Момент кој предизвикува морници. Се појави видео на кое се гледа како авион Боинг ја пресече опашката на Airbus. Еве зашто поточно станува збор. Боинг и Airbus се судрија на аеродромот Ной Бај во виетнамската престолнина Ханој во петокот попладне, додека Боинг 787 се упатувал кон пистата. Неговиот десен врв на крилото удрил во задниот дел на Airbus, кој исто така чекал да полетува. Боингот буквално ја скинал опашката на Airbusот. Двата авиона се во собственост на Vietnam Airlines. По сударот, двата авиона останаа приземјени за технички преглед. За 380 патници биле обезбедени резервни авиони и за среќа никој не бил повреден. Уште едно вознемирувачко видео. Концертот на Бјонсе што се одржа викендот во Хјустон можеше да заврши со трагедија, откако пеачката се соочи со проблем со реквизит. Бјонсе беше сместена во црвен автомобил кој висеше прикачен за неколку кабли. Висечкиот автомобил во кој беше Бјонсе почна да се навалува на едната страна, пошто пеачката исплашено му довикна на нејзиниот тим да престане со точката. Бјонсе безбедно беше спуштена на земја. За миг во публиката завладаа тишина, пред повторно да почнат да се слушаат извици од нејзините фанови. Иако во гласот на Бјонсе се забележа страв, пеачката остана смирена и професионална и продолжи со настапот. Со 18 снимени епизоди ја спуштаме завесата од премиерната сезона на подкастот Спорткаст на Слободен печат. Од моје име и од името на Слободен печат сакам да се заблагодарам за целиот фидбек кој го добивме од вас гледачите, за сите прегледи, предлози и коментари. Секој почеток е тежок. Не се обесхрабревме и цврсто чекоревме кон остварување на нашата мисија, а таа е поголема застапеност на спортот, спортистите и спортските теми во медиумскиот етер во Македонија. Среќен сум што во оваа прва сезона фативме голем број на спортови и дадовме простор македонската јавност да слушне и за оние помалку познати спортови во нашата земја. Сакам да се заблагодарам и на нашите гости: Дарко Ангеловски Шаби, Бошко Тасиќ, Ѓорѓе Начевски, Славе Николов, Кире Трајковски, Вилма Марковска, Игор Јакимовски, Горан Андреевски, Лазе Лазаревски, Горан Ѓурчиновски, Ненад Манеловски,
Горан Ѓоргоновски, Александар Ефтимов, Дамјан Петрески, Тодор Гечевски, Енис Фазлагиќ, Мијалче Дургутов, Александар и Катерина Ацески, како и последниот наш Душан Домовиќ Булут. Тоа беше се во овие вести. Повеќе информации побарајте на slobodnpečat.mk.